Според последната статистика на здравствените власти, од направени 1846 тестирања, вчера беа регистрирани 199 нови случаи на коронавирусот. Во Скопје 80, Охрид 19, Кавадарци 19, Тетово 14, Прилеп 13, Куманово 9, Гостивар 7, Велес 7, Струмица 6, Гевгелија 6, Битола 5, Струга 5, Свети Николе 2, Ресен 2, Делчево 2, Штип 1, Кочани 1 и Кратово со еден нов случај на коронавирусот. Починати се осум лица, два пациенти од Кочани, по еден смртен случај во Скопје, Ресен, Кавадарци, Гостивар, Гевгелија и Битола. Сите пациенти се починати во болнички услови. Институтот за јавно здравје вчера бележи 264 оздравени пациенти. Вкупната бројка на ковид диагностицирани лица во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 94.798. Бројката на оздравени пациенти е 83.999, на починати 2924, а бројот на активни случаи во моментов изнесува 7875.